Здраво, во ова денешно видео што ќе го снимам денеска, после онлайн наставата, сакам јавно и да му се заблагодарам на пастор Илија Таневски, кој, како да ви кажам, ме знаел од порано, но буквално јас од порано не сум го познавал него, но пастор Данче и таа ме знаела. И буквално, па да, ќе има година и пол како сум со него, како, не знам како да се изразам, како сме пријатели. И буквално во ова денешно видео ќе му дам почит на пастор Илија Таневски, бидејќи тој е пастор на Христијански центар 490. И буквално, не знам, Баткуле и ми помагал, и ме советувал, и ме сакал, и ме гушкал, и ми помагал за секакви ствари. И ме дал љубов, почит, искреност, учење кон Бог, значи, Батко Илија, добро, сепак е пастор, ама јас си го викам Батко Илија, бидејќи, не знам, во последно време, тај многу го сакам тој човек, како нема сила што ќе ме одвои од Батко Илија. Теоретски шанси нема. Со ланец да ме врзете, ќе го скинам, па пак ќе се дружам со Илија. Така, топ. И во ова видео, да, само шеф, житаки. Во ова видео, се надевам дека Батко Илија ќе го гледа видеова. Батко Илија, јавно ти се заблагодарувам за се што ми помогна, што ми даваше насоки како да одам, што ме имаш советувано, што имаме разговарано на секакви теми, што си имаше молено за мене, за мојата коса. И буквално ти, Батко Илија, си човек кој имаш срце со памук, не ти е камен, туку срцето ти е памук, бидејќи се гледа колку сакаш и има ефект веќе како сакаш да ни помогнеш на тинејџерите, како не поттикнуваш, како едноставно ти за мене, ти во мене имаш поттик, имам поттик, бидејќи од твојата љубов и од твоето прекрасно пријателство што се дружиме, имаме многу случаи, не можам да издвојам ни една, бидејќи сите случаи што ни се со Батко Илија се сите добри, ни еднаш немало ко да се степаме или ред други работи. Туку само се почитуваме еден со друг и се гледаме во љубов еден со друг, бидејќи Бог зошто не створил, за да се љубиме, а не да се караме. Така да, пастор Илија Таневски, пастор Данче Таневска, ви благодарам за секој период, ви благодарам за секој период, за секоја секунда, за секоја минута, за секој час и минути и секунди што имаме разговарано и што ме имате советувано, што ми имате давано љубов, ми имате давано и многу работи, и буквално не знам колку и да се заблагодарам, сепак ќе биде малку, но се надевам дека ќе постои едно нешто што ќе може да го радува Батко Илија, а тоа е, на Батко Илија го радува кога има позитива, а кога има негатива, не ќе да судам, али Батко Илија е позитивен човек, значи цело време чита Библија, ни раскажува од Словото Божјо, не сака како свои деца, што се тинејџери, и буквално, Батко Илија, не знам како да ти се заблагодарам за се што направи за мене. Колку и да ти благодарам, колку и да ти се заблагодарувам, ќе биде малку, но постои едно нешто што мислам дека може да те радува, а тоа е моето однесување се менува. Може би ти забележуваш промени кај мене. Да, има промени, бидејќи ти си имаше молено за мене за косата и слава му на Бог што имам коса и што сум повторно помеѓу браќата и сестрите, што можеме повторно да учиме од Словото Божјо и да бидеме сплотени сите како браќа и сестри, како заедница на црквата. Еве, ќе искористам уште еден момент. Та, Батко Илија, честито што имаш старешинство на црква, што имаш тим за славење, служители и ред други работи. Значи, верувај, те сакам, во срце си ми, и таа љубов што ти ми ја подари, никош нема да се смени, бидејќи те сакам како брат, како пастор, како некој што умее да ми го смири негативниот дух, а тоа беше ти. Така, не знам, ми се гледа по лицето колку со љубов ти зборувам, еве и пред камера ти кажувам, значи, ти да не беше, ти да не ме советуваше, можеби јас до сега ќе бев на улица или пак ќе бев во дом. Но се имаш и ти залагано за мене да едноставно и те како да се смирам и мислам дека сета љубов, сета благодат и мир што ми ја даде е незаменлив. Значи, јас и пари, и коли, и све да ти дадам, пак ќе биде малку, бидејќи љубов која некој ти подарува, прими ја. Значи, тие што даваат љубов и тие што примаат љубов. Значи, Бог не сака, Бог не створил, Бог е пред нас и за нас и ние не можеме да му се спротивставиме, туку можеме само да му служиме на него. Така да, пастор Илија Таневски, пастор Данче, ви благодарам за се и останете ми во добро здравје, пазете ми се од COVID-19 и тоа е тоа. Ви благодарам уште еднаш, значи, ве сакам, значи, ви честитам што сте пастори, што сакате да бидете успешни луѓе, што сте успешни луѓе. И се надевам дека вака соработките ќе продолжат и со останатите генерации да ги водите, така да, тоа е тоа. А ние сега можеме да му дадеме почит на Батко Илија со една песна. Многу е гласно. Како идеш само? А, неговата песна е. Ако Синот не ослободи, вистина сме слободни. Јас сум дете на Бог, да, јас сум. И после не ви текнува како беше. И во домот мој татко ми место за мене подготви. Јас сум дете на Бог, да, јас сум. И во домот мој татко ми место за мене подготви. Се одлучив јас по Исус одам и назад не се обраќам. Пред мене Исус, зад мене светот, и назад не се обраќам. Цар на слава, ти давам слава, со лице ко силен сончев сјај. Славен си, Исусе, славен си, Исусе. Цар на слава, ти давам слава, Цар на слава, ти даваме слава. Ќе земам уште една песна, бидејќи многу ми е убаво ова видео. Пеам алелуја. На, на, на. Слави го Адонај, сите народи на свет, сите светци, ангели, славете. Осана, осана, осана на висините. Осана, осана, осана на висините. Ќе земам уште еднаш песната. Јас сум... Не, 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 ова е кринџ. Јас сум дете на Бог, да, јас сум, и во домот мој татко ми место за мене подготви. О, каква љубов, Исусе, ти си мојот пат, вистината и животот, и низ бурите ќе пеам јас, алелуја. Ти си жив Бог, и низ бурите ќе пеам, алелуја, жив Бог. Батко Илија, те сакам и остани ми добар, води не и дај ни се повеќе и повеќе да учиме од Божјото Слово. Те сакаме и остани ми во добро здравје. И вие, пастор Данче. Христијански заедница 490. Ве сакам и треба да се љубиме сите еден со друг. Чао, пастор Илија Таневски. Ви благодарам за се.